moram da kažem da je zadovoljstvo da se bude trener na Pelister, ne koketiranje na neki način, na vistina Pelister zaslužuje da ima mnogo da bude podobar klub, da ima mnogo poveke rezultati, međutim sme u situacija ova polusezona da se obideme da obezbedeme opstanokot. Исто приоритетнија, значи прво да се обезбеди сигурен останок во лигата и на второ место да се промовираат млади играчи, впрочем и во минатото, поготово сум во од постара генерација, знам Пелистер имал доста, не доста, него многу квалитетни фудбалери. Значи тоа ни е као секундарно, се надеваме дека резултатите ќе ни дозволат да ги промовираме и некои млади играчи. Подготовките до 5 февруари сме во Битола, од 5 до 15 сме во Дојран, потоа пак се враќаме во Битола, се до почетокот на првенството.